Добре дојдовте во вестите што власта не сака да ги слушнете. Јас сум Кристина Костова, а во вестите на Слободна Македонија ќе гледате. Слободата на медиумите во Македонија го допре дното. Македонската индустрија тоне 16 месеци поред. Отпорот продолжува. Цела Македонија е на нозе. Слободата на медиумите во Македонија падна за 22 места на листата на организацијата Репортери без граници. Македонија се наоѓа на 116-тото место на листата, што представува најлоша оценка досега. Македонија е една од земјите со најголем пад на слободата на медиумите во однос на минатата година, а се наоѓа во друштво на Нигерија, Венецуела, Арапските Емирати, Непал и Украина. Пред нас на листата се Чиле, Тонго, Танзанија, Кенија, Замбија, Мозамбик, Кувајт, Того, Нигерија, Катар, брегот на слоновата коска. Причините кои ја сместија земјава како последна во целиот регион се многу слабиот пристап до информации, намерата македонскиот парламент да ја легализира цензурата, а се наведува и физичко и психичко насилство врз новинарите и злоупотребата на рекламите како форма на притисок врз медиумите. Македонија е последна од земјите од регионот, од каде најдобро стои Србија, која е на 63-тото место, веднаш зад неа Хрватска на 64-тото место, Босна на 68-то, потоа Грција на 84-тото место, веднаш зад неа Косово, Бугарија е на 88-то место и Албанија на 102-та позиција. Македонија пред 4 години беше на 34-тото место на оваа листа, а од тогаш до сега падот е за цели 82 места. Сојузот за еднината и денеска го продолжува отпорот во Македонија. Во Скопје повторно беа блокирани трите раскрсници, кај Симпо на Партизанска, кај мостот Гоце Делчев и кај Стара Рампа. Заменик координаторот на пратеничката група на СДСМ, Весна Бендевска, денеска најави граѓански парламент, на кој граѓаните ќе имаат можност да поставуваат прашања на кои власта одбива да даде одговори. Утре во 12 часот, наместо редовната блокада по скопските раскрсници, ќе организираме граѓански парламент пред Собранието на Република Македонија, на кои ќе бидат поставени вистинските прашања, прашањата на кои власта одбива да даде одговор. А вчера во Неготино отпорашите масовно излегоа на марш за слободата, по кој следуваше граѓански парламент, на кој, меѓу другите, се обрати и подпредседателот на СДСМ Зоран Заев. Да се бориш за слободата и демократијата е света работа. Затоа, граѓани на Македонија, македонци, исправете се, изборете се, спасете ова наша земја, да и дадеме надеж, да и дадеме иднина. Граѓанската иницијатива Аман денеска ќе одржи протестен марш од споменикот на Мајка Тереза до Собранието на Република Македонија, каде представниците на Сдруженијето ќе ги предадат 13.000 потписи на граѓаните, собрани за да се иницира дебата во Собранието околу одлуките на Регулаторната комисија за енергетика. Граѓанската иницијатива бара да се врати ефтината дневна тарифа за електрична енергија и да се укине обврската за плаќање парно за граѓаните кои се исклучени од мрежата на топлификација. Индустријското производство во Македонија повторно забележа пад, со што негативниот тренд во индустријата продолжи рекорден 16-ти месец поред. Според податоците на Државниот завод за статистика, во последниот месец од минатата година производството се намалило за цели 8%. Со ова поставен е уште еден неславен рекорд. За прв пат во историјата на земјата, индустријата била во негатива во секој од 12 месеци лани.